Хуманитарна акција за делење парчиња пастрамајлија организираше пицерија Бонита од Кочани. Акцијата е пробна за да се види дали ќе биде прифатена од минувачите и истата ќе продолжи и во иднина, кога ќе биде делен оброк и на социјално загрозени лица и деца кои не може да си дозволат оброк и да вкусат ваква храна. Сопственикот вели дека идејата била да се подготви вкусна пастрамајлија, поголема од 2 метри, и успеа во тоа. Ние имаме денес на хуманитарна акција, ќе поделиме една огромна пастрамајлија на минувачите да вкусат нашите производи што ги нудиме. Некои од случајните минувачи не можат да си дозволат да пробат, па сега е овој начин за да покажеме малку хуманост, да пробат луѓето, да вкусат, да видат како што приготвуваме ние во нашата пицерија. Освен пастрамајлии имаме пици, имаме поховани даски, пица, сендвичи, сендвичи, све. Пастрамајлијата е некаде од 2 метри. Толку сакав да биде, имав желба многу голема пастрамајлија од 2 метри да направам, пошто у Кочани нема, никој не е направил. И јас сакам да направам голема пастрамајлија и успеав во тоа, направив и ќе ја поделиме на луѓето да вкусат, да видат. Ова беше најголемата пастрамајлија направена во нашиот град и истата беше поделена на случајни минувачи. Стефанов порача ваквиот пример да го следат и другите пицерии во градот, со цел да се нахранат лица кои навистина не можат да си дозволат ниту еден оброк во текот на денот.